ВМРО-ДПМНЕ и Социјалдемократскиот сојуз денеска си делеа удари за енергетиката и Казанчи Холдинг. Социјалдемократите низ соопштение прашуваат што и кој се крие зад Казанџи Холдинг, потенцирајќи ја фирмата сестра која во Гана наводно има обвиненија за корупција. Што се крие зад срамниот чин на предаство на националните интереси со изборот на Казанџи Холдинг за партнер за дистрибутивна мрежа? Власта за стратешки партнер избра компанија чија ќерка фирма, Акса Енерџи, е обвинета за корупција во Гана, и тоа со заобиколување на Законот за енергетика. Угледниот Financial Times во 2020 година објави дека Акса е вмешана во плаќање околу 2,5 милиони долари мито на службеници од Гана за да добие профитабилен договор за електрана. Стои во соопштението на партијата. ВМРО-ДПМНЕ, од друга страна, сметаа дека реализацијата на овој стратешки енергетски проект вреден 1 милијарда евра ќе ја зајакне државата и ќе придонесе за стабилност. СДС се против стратешки инвестиции во енергетиката, па сакаат само нивните, како синот и братот на Заев, братот на Венко Филипче, сопругата на Ковачевски, да го држат пазарот со производство на електрична енергија и да прават милиони. Инвестицијата на Казанџи Холдинг претставува реализација на стратешки енергетски проект вреден до 1 милијарда евра и истиот има за цел да ја зајакне енергетската независност и стабилност на државата. Стои во реакцијата на партијата.